Подароци за најмладите тетовци поделија од Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово на градскиот плоштад. Ова е уште една од нивните активности во пресрет на новогодишните празници. Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ продолжува со низата активности што ги извршува пред Новата година. Еве, денес тука организираме хепенинг, имаме Дедо Мраз кој што ќе подели ова поклони на најмладите. И од наша страна ние на сите дечиња им посакуваме многу здравје, безгрижно детство и да бидат што повесели и порадосни. Прекрасно е чувството кога некој дарува нешто. Посебно не се гледа вредноста на подарокот, туку дека е дадено од срце. Овие подароци се дадени од срце, значи од собрани средства од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ на Тетово и некои добронамерни граѓани кои што сакаат да ја помогнат оваа активност. Оваа активност ќе трае еден час. Значи, целта е да се израдуваат децата, без разлика на националност, без разлика на, значи, чувството да биде убаво, предновогодишно расположение поголемо и среќа и радост и успех на сите, на децата и на нивните родители. Делењето подароци продолжи во просториите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово, каде што се доделија новогодишни подароци и на социјално загрозените семејства.